Беше тоа на 19. јуни 1913 година, кога започна Тиквешкото востание. Македонските востаници ги ослободиле Кавадарци и Неготино, како и 50 села од тој крај. Востанието, кое траеше 7 дена, беше подигнато против српската власт, која го окупираше тој дел од Македонија по повлекувањето на турската војска по Првата Балканска војна. Востанието било крваво задушено. За време на востанието и при неговото задушување загинале или биле убиени повеќе од 1000 души, а околу 2700 биле затворени. При тоа биле изгорени околу 1000 куќи и дуќани пред се во Кавадарци и Неготино. Баш и Бозукот со помош на српските комити за време на Втората Балканска војна ги изгореле селата Хурија, Бања, Будур, Чифлик, Дрен, Барово, Джидимирци, Клањево, Патрик и градот Неготино. Во Неготино биле убиени повеќе од 500 граѓани, а во селата Прждево 17, во Долна Драчевица 8 мина, во Бања 22, Будур, Чифлик 8, Дрен 7, Копришница 6 мина, Бохула 2, Вешје 4, Долни Дисан 12 и Курија 15 лица. Беше тоа на 19. јуни 1932 кога е одржано прво предавање преку радио во Скопје под наслов Скопје некогаш и сега. Беше тоа на 19. јуни 1941 кога во Македонија влегла бугарската војска. Македонија била поделена меѓу Германија, Италија и Бугарија. Окупацијата на Македонија во Втората светска војна била спроведена по капитулацијата на Кралството Југославија и Кралството Грција. При тоа, освен порано вклучениот Пирински дел на Македонија, Бугарија го анектираше најголемиот дел од Вардарска Македонија, како и дел од Егејскиот дел на Македонија, до реката Струма и островите Тасос и Самотраки, со вкупно 21.460 км квадратни, односно околу 876.000 жители. Италија го добила најголемиот дел од Западна Македонија, со градовите Тетово, Гостивар, Кичево, Дебар, Струга и други места. Беше тоа на 19. јуни 1946 кога во Њу Јорк е одржана првата здравствена конференција на Обединетите нации, на која представници на 61 држава ја прифатија Декларацијата за правата на човекот и ја формираа Светската здравствена организација. Беше тоа на 19. јуни 1991 година, кога пред Рајхстагот во Берлин, во кој се одржувал министерски состанок на КЕПС, се одржаа мирни демонстрации на македонците кои го кренаа својот глас за Македонија. Врз министрите бил вршен притисок Македонија да биде меѓународно признаена, да дознаат и Европа и светот за незината богата историја, култура, фолклор, за судбината, делбите, парчосувањата, поробувањата низ вековите и оспорувањата на незиното право да биде самостојна, суверена држава со свое историско име, јазик, црква и минато. На 19. јуни 2001 во Скопје умре Рајко Јовчевски, македонски писател за деца, преведувач и новинар. Неговата прва објавена книга Еден малечок свет, пишувал и раскази и романи. Роден е во селото Луково Струшко на 23. февруари 1937. На 19. јуни 2012 година почина Тале Огненовски, еден од најзначајните ликови на македонската народна музика.
Македонските ора на Огненовски се изведувани во Швајцарија, Франција, Шведска, Финска, Велика Британија, Данска, Австрија и во други делови од Европа и светот. Со ансамблот Танец тој настапувал на најпознатите концертни сцени во Северна Америка и во Европа со фантастичен успех. Особено се издвојува неговиот концерт во престижната концертна хала Карнеги Хол во Њујорк во 1956-та. Тале Огненовски е добитник на голем број награди во Југославија и Македонија, меѓу кои државната 11 октомври во 2003-та. Македонскиот уметник Тале Огненовски аранжирал и делови од концертот за кларинет на Моцарт, како и за 2 кларинета, по повод 250 годишнината од раѓањето на големиот композитор.